Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание на Јаде Бурек на ТВ Сонце. Вечерва повторно гостин во рамките на локални избори 2021 година. Имаме уште еден кандидат, тој е Владимир Трајковски од партијата Родина. Владимир, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, Јанко. Чест ми што гостувам кај тебе да се гостува во твојата емисија привилегија, затоа што кога Не ме фали, не знам што да правам. Кога бевме се уште иницијатива за формирање на Родина Македонија, ти беше единствениот кој што не повика и ни даде простор да искажеме се што планираме и да ни помогнеш да допреме до пошироките народни маси за да дојдат и да го дадат својот подпис за нашата партија која беше. Потсети ме, кој беше првиот од Родина што гостуваше кај мене? Јас. Не. Јас. Пред тебе. После мене беше Зоран Јованчев. Зоран Јованчев? Да. Многу добар впечаток оста и ти. Одличен. Него треба повторно да го донесам. Секако. Имаше добар фидбек кај јавноста, имаше така еден посмирен, ти си друга динамика, он е еден посмирен тон и збореше за некои други работи ти што не ги покриваш. А Родина е интересна идеја и сметам, знаеш како, па е интересно да влезеш у мејнстримот на двете големи партии е многу лесно и многу лукративно, ама поинтересно е со свежи мислења и така натаму и така натаму. Сега, добро вечер, добро дојде. Реши да се кандидираш. Решив да се кандидирам, тоест реши мојата матична партија Родина Македонија. Добро. Да ме кандидира. Што те кандидира? Кај те кандидира? За кандидат за градоначалник на градот Скопје. Браво, браво. Ова е многу амбициозно од ваша страна. Ти честитам на кандидатурата. Собравте подписи, нели, официјално све тоа уште си во кампањата, така? 2020 година. Значи, кога ја формиравме и регистриравме политичкава партија, сега настапуваме како субјект. Браво. А советничка листа ќе имате? За град Скопје имаме советничка листа, ќе имаме советнички листи за сите скопски општини без Ѓорче Петров и ќе имаме советнички листи во Македонски Брод, во општина Конче, а во Берово ќе имаме кандидат за градоначалник наш, да го поздравам Горан, и во општина Центар ќе имаме исто така кандидатка за градоначалник Силва Јановска, поздрав и до неа, така да успеавме во некои 11-12 општини да имаме собствени кандидати, што со советнички листи, што со кандидати за градоначалници. За прв пат учествуваме во едни избори, и мислам дека за прв пат е доволно. Не сакавме повеќе да се шириме, Јанко, затоа што се уште немаме толкава логистика и инфраструктура за да можеме да ги покриеме. Кажи колку е тешко многу е тешко. Можевме да ставиме проформа листи кандидатски, меѓутоа да ги контролираш, да обезбедиш наблюдувачи за сите тие места, за сите одбори е многу ѓаволски тешка работа. Така да решивме да се концентрираме на Скопје. Скопје е малте не пола Македонија, нели? И да видиме каков фидбек имаме и резултат на овие избори и според тој резултат да се базираме што понатака. Пред да те прашам 4 основни прашања, еве имате и еден свој медиум, да речам, подкаст кој успешно работи подолго време. Кажете ми, што она чувствувате од јавноста, од фидбекот? Например, беше многу интересно првото твое гостување овде и многу успешно, кога го објави кај тебе, таква една омраза се нафрлија вашите симпатизери спрема мене. Повеќе беа неутралните, баш ги анализирав, Јанко, повеќе беа неутралните. Што ти, не заради моето его, така. Туку, знаеш, ја гледам реакцијата. И сега си викам, која е структурата, што ти осети, не мора да предолго сум јас у ова 20 години, не мора мојот интегритет и дигнитет да го браниш. Те молам, не. Ја ова го спомнувам како една чудна структура која многу се разликува. Знаеш, од една страна субјекти кои молат и плачат да добијат медиум, кога ќе добијат настап на медиум, го напаѓаат медиумот кај што настапили, кај што била дадена шанса. И тоа се вака сум ги приметил овие работи можеби пред 20 години.
Ама после 20 години да видиш ваква незрелост ти се прашиш и викаш дека тоа не се ваши членови, дека тоа се повеќе неутрални. Па ме интересира една твоја анализа, какви се вашите членови, следбеници и оние што навиваат за вас? Така, веднаш ќе ти одговорам, Јанко, и тука лежи одговорот зашто се кандидирам за градоначалник на градот Скопје. Значи, и во првото моје гостување во Јади Бурек во твоја емисија, јас кажав дека ние се позиционираме како суверенистичка партија. Значи, партија која што е спротивно на тоа што двете големи системски партии во Македонија го промовираат. Нели зборувавме за само еден е патот, ние нудиме алтернатива, не во смисла одиме на исток сега да им парираме на нив, они се нели проевроатлантски. Ние сме повеќе македонистичка партија. Значи, што би рекле србите, узеј се уси своје клюсе и тотално почитување, респект на својата историја, на својата култура, на својата сегашност и никако не дозволување ниту еден фактор од било каде да доаѓа од центрите на планетава, дали од запад или од исток, да не може да ни го наметнува нивното решение кое видовме дека во последниве 5 години е крајно погубно. Дојдовме на дередже да ни се смени име, сега видовме, сведоци сме на последниот квази попис, дека во графата за каде што требаше да има македонски народ, немаше, туку пишуваше етникум. Значи не донесоа до етникум, а тоа, верувај, сите тоа добро го знаеме, дека Заев не е толку способен да направи он таков проект, дека тоа е проект на надворешни центри. Кој што му наметнале, он само го изработува, го одработува. Затоа ние се решивме да направиме суверенистичка партија со суверенистички принципи и идеали, кој што ќе се спротистави на двете глобалистички системски партии, повеќето, не само ДПМН и СДСМ, и другите помали партии кои што се и парламентарни и вон парламентарни, одат на таа наратива. Значи, со едно око гледаат на кај калето. Како калето ќе им свири, така играт. Ние сме тука сосема поразлични. Македонија ни е пред се. Значи, нешто што многу пати луѓе знаат да кажат, вие сте тоа што ВМРО требаше да биде 90-91 година, нели, чисто македонска партија, што ќе го понесе патриотскиот елемент, патриотскиот дух, која што ќе работи на тие основни принципи, нели. Премногу дозволивме, Јанко, да ни се сугерира, исходот беше страшен. Во овие моменти, значи, затоа велам одговорот зашто се кандидирам и зашто воопшто Родина излегува на овие локални избори е, по моје мислење, ние се наоѓаме во најстрашниот момент од осамостојувањето на Република Македонија. И сега, ако ме прашате зошто, ќе речете нема никакво, нели, сега ни се као загарантирани границите, нели, влеговме во НАТО, немаме таква опасност као што сме имали, например, 98-99. Јанко, работата е многу пострашна од 90-91-92. Зошто? Глобален светски тренд е не само со пандемијата на COVID, туку и гледаме сега проекти што истите тие, значи, актери на пандемијата, како што ние нарекуваме, сака да ни наметнат една друга агенда која што се вика climate change. Буквално после ова што ни следи од ноември, сега веќе се погласно од ден на ден се зборува дека ни следува сценарио налик на австралиското, каде што буквално ќе бидеме затворени дома, војска на улица, полиција на улица, ќе контролира дали го почитуваме тој локдаун, карантин. Баш така, Јанко, ќе биде. Јас ќе шепкам, ти немој. Ќотек, мрсен ќотек јадат во Австралија. Така. Значи, држава која што... Се јави ли некој наш македонец од Австралија нешто да каже овона, нешто да се побуни, да рече овона? Оти знам дека македонци од Австралија се јавија кога кажав дека на пописот не дошле попишувачи кај мене, ти свињо дебела, што не отиде сам да се попишеш и така натаму. Така да чудни звуци доаѓаат од
нашиве патриотски друштва таму со секоја чест на овие Имаме наистина, контакти, до мене конкретно доаѓаат информации дека они им е не само карантинот премногу Строг. цврст и строг, туку и не можат да се извадат карта за да дојдат во Македонија, во било која држава. Значи, патувањето им е ограничено. Сега доаѓаме до ситуацијата кога велам зошто се наоѓаме во таков еден историски момент кој што е пресвртница. Не само во македонската реалност, туку и во светската. Скопје и Македонија наликува на Варшавско гето од 1941 година. Значи, со целосно почитување на правото на избор, што не е со устав загарантирано, нели? И со многу голем број меѓународни конвенции и декрети и од Обединените нации, и од Европската комисија, и на крајот на краиштата правото на слобода кој што е од Бог дадено. Значи, не може никој да ти ја слободата ускратува. Значи, ако не сакам јас да примам нешто туѓо тело во мојот организам, не може никој да ме присилува. Тоа е право на избор кој што мора секоја власт од било каква провиниенција да го почитува. Владимир, збориш многу идеолошки, идеалистички, чисто, со срце, многу човечки. Кои принципи ги бркаме? Ако ја погледнеш човековата историја, е робовласништво, феудализам. За која слобода зборим? За кој пример на слобода ние сега се залагаме? Нема на планетава. Ја не можам да видам нешто. Ја можам да видам некој привид кому му е. Знаеш како? Сакаш да ти кажам што 90% од македонците мислат за овој тоталитаристички, строг, полициски, фашистички, со ќотек, локдаун у Австралија? Да имам таа плата, супер ми е. Ке се седам дома, ке се свиркам и нема да излагам. Дали го сваќаш менталитетот на овој народ? Го сваќам. И не е само на овој народ, тука можам да кажам дека ни целиот свет. Така. Значи тој конформизам, браво, убав збор. Она потрошувачко општество кое што ни беше наметнувано во последните 20 години, 30, си го зима својот данок, Јанко, понека. Го лапнавме како сарма, лап у еден залак, супер ние. И све си гледаме низ таа призма. Еве причината зошто вие од родина имате кај мене простор и сакам да ве слушам. Што со се во ова? Што вие, ајде да се парламентарни некакви, па да ве разберам, да излезете на говорница и да се кажат овие работи од говорница, би имало многу повеќе тежина. Но како го замислувате вие вашето делување? Моето следно прашање би било, што детектиравте дека не чини во општината? Сепак во градот Скопје. Во градот Скопје, нели? Што не чини за да се кандидирате, бидејќи на крајот на краиштата ние и покрај целава, па можам да кажем дека една од највисоките идеологии вака од како движење што може да се слушнат за врвни слободи, за апсолутна слобода, за апсолутна љубов, така натаму. Но како тоа со локални избори да го поврзам и вашата идеологија, деки имаме додека стигнав 30 дупки поминав, знаеш. На страна љубов, идеологија и све и локдаун, имам проблем. Ја секој дневен кај што треба да функционирам. Не ги занемеруваме и тие проблеми, меѓутоа лесно објаснимо, Јанко. Да, повели. Овие ковид фашистички мерки, кои што буквално го сегрегира и поделија нашето општество на граѓани од прв и граѓани од вторен. Еве конкретно јас, кој што немам примано вакцина против ковид, не можам да влезам во кафетерија, не можам да влезам во ресторани, на театарски представи, во кино сали, на опера, на балет, значи не можам ниту нормалниот живот да го подредам на моите очекувања, ниту културниот живот да го развивам. Значи, не можеш ниту во молови да влезеш. Значи, сакам се да отидам со моите дечиња да испазарам, да си набавиш гардероба, не можеш да си. Доколку станам градоначалник на градот Скопје и доколку мојата советничка листа за градот Скопје добие поддршка од граѓаните, веднаш ќе ги укинеме ковид фашистичките мерки на територијата на градот Скопје.
Па можете ли вие тоа? Може. Тоа се на ниво на држава, влада ги донесува? Да, не ги донесе влада, Јанко ги донесува Комисија за здравство, Добро. која што е само комисија која е советодавна. Значи не е извршно решение, указ на влада и не е потврдено во собранието, И викаш дека кој што е можете- законодавен дом. И викаш дека можеш слободно да ги поништиш нивните? Да, затоа што имаме такви примери на секаде на светот. Значи, конкретно имаше во Полска, во Хрватска. Во Полска имаше на преку 14 или 15 места каде што локалната власт ги укина тие ковид санкции кои што беа донесени од централната власт. Истото се случуваше и во Словачка. Конкретно има една партија што го носи нашето име, Родина, или не е нивната, не е битно, коинциденција, исто суверенистичка, и таа се бори исто против овие ковид мерки. Во Америка да не ни споменам, значи Тексас и Флорида, како да не се всушност во Соединетите Американски држави, гувернерот на Флорида ги укина и задолжителното носење на заштитни маски за дечињата во училиштата и задолжителната вакцинација, на која што Бајден изминативе 2 недели инсистира од 5 жили, дури сака да ја вакцинира целата администрација. Администрација во Соединетите Американски држави е на милион. Нова се републикански гувернери и има огромна поддршка од народот и нормално тие мерки се максимално либерални затоа што он иде пред се од друг аспект, значи може би не е он антиваксер или не сум јас антиваксер, но он иде од едно нема здравство ако ние си уништиме економијата. Апсолутно. Полека доаѓаме до моментот кој што сакав сега во вторава фаза од емисијата да говориме. Значи детектирање на проблемите. Детектирање на проблеми. Значи, окей, ковид мерки. Економијата страда. Не. Во страшни размери. Владимир. На Скопје. За Скопје збориме за локалните комунални проблемите, молам. Морам да ги, значи, напоменам. Како сакаш? Да, морам да ги напоменам, Јанко, барањето кои што до мене стигнуваат од угостителите конкретно. Угостители, молови, кои што мене не смеат јавно тоа да го кажат, меѓутоа ми даваат поддршка и ми велат ни падна прометот за цели 60 до 70%. Значи економијата на главниот град иде стрмоглаво надолу, јако. Значи ќе се испразни буџетот на град Скопје. Рестораните и угостителските објекти се едни од стожерите на полнење на градската каса. И со која цел? Тоа е интересно. Ајде да си богата држава, па да си дозволуваш луксузи, да 2 години нека не работат и молови и све. 60% од населението да не оди да ги остави своите пари. Океј, социјални примања, океј, Дубај имаат нафта. Точно. Тоа што е целта со Македонија ова да го прави? Не е само со Македонија, кој што рековме, тоа е на планетарно ниво. И мене ме зачудува, Јанко, еден факт. Што е целта? Еден факт ме зачудува многу, што еден од кандидатите, тоест кандидатка, од овие 12 кандидати за градоначалник на град Скопје, буквално не крие, се гордее, дека работи за тие светски елити кои што го наметнуваат локдаунот на планетарно ниво. И кои што и чекор понатаму, значи кога ќе заврши карантинот со ковидот, ќе старта зелен, така наречен еколошки карантин. Ова се претпоставам дека луѓето нема да го од прв момент добро абсорбираат, меѓутоа ќе пробам да го објаснам во најкратки црти што може. Бил Гейтс, сите знаеме дека е најголемиот промотор на вакцини, значи вложува нели во производството на вакцините, мора да се вакцинира цела планета, што побргу. Во исто време, истиот тој Бил Гейтс е промотор на ГМО храна, значи на climate change, нели она што е секција дел од Обединетите нации, кој што секој деневно агресивно ни труби на уши дека климата е отидена во несакана насока, дека планетата е во таква сериозна опасност. Сонцето пржи, нема заштитна обвивка пробиена, глобално затоплување. Јас
ништо тоа не чувствувам на себе, верувам дека не го чувствуваат ни обичните граѓани. И внимавај сега кои се нивните мерки. Токму на тие истите луѓе. Зошто го прават тоа? Зашто го прават тоа? Затоа што се тоа болни умови, болни луѓе. Не бе рекол, премногу се лукави, а премногу се лукави, меѓутоа се ако можат нас паметни болни луѓе да не држат, тогаш ние сме за никаде. Имаат во себе идеологија која што ја имаше и Адолф Хитлер. Многу малку луѓе знаат дека Адолф Хитлер беше фасциниран од екологијата и од заштитата на животната средина. Значи, модерниве фашисти сега имаат име екофашисти. И тој правец екофашизам не е веќе некој термин што не е познат во политиката. Екофашистиве се буквално луѓе кои што ги сметаат луѓето, посебно луѓето во земјите во развој. Значи, Индија, Кина, нели, сите тие малтене држави кои што се со преголема популација, како најголеми причинители на стакленичната нели она обвивка што се као јавува во атмосферата, која наводно е нели причина за climate change, за тука ти стрчува Грета Тунберг, ти стрчува Ал Гор, ти стрчува Илон Маск, ти стрчува Бил Гейтс. Бил Гейтс вика сонцево пржи, морам да го затемам. Се сеќаш дека имаше проект кој требаше пролетва да го реализира со некои балони и да направи сенка. Не ти наликува малце на Хайлендер филмот е на вториот дел што беше кога направи обвивка околу планетата. Значи тоа се агенди кои што буквално водат аналогија и линија од Втората светска војна, од фашизмот на Хитлер, само што сега се офарбуваат, се префарбуваат во зелено и стануваат екофашисти. Клаус Шваб, таткото на големиот ресет, кој што не крие дека буквално ќе се ресетира целата светска економија. Они не кријат дека сакаат да доведат целата планета и сите светски економии во банкрот. Зашто? Сакаат да почнат од нула. Од нула. Па тоа и можда и не е лошо. Не, се шегувам. И тоа како слоган ќе има стотици таткото милиони на големиот ресет, Клаус Шваб, што тоа не го криеше на форумите во Давос уште во 2016 година, имаше слоган Build Back Better. Да се вратиме назад и да го поправиме тоа што сме го утнале. Значи да направиме подобра иднина, ама да се вратиме назад. Значи тотален ресет. А кој ќе ги спречи? Никој не ги спречува нив. Нема отпор. Гледаш дека сите планови перфектно. 2 години не држат у локдаун. Во западната хемисфера, Јанко, да, нема кој да ги спречи, за жал. Меѓутоа, не се согласувам дека Руската Федерација и Кина, која веќе станува од ден на ден се поголем економски джин, ќе се сложи својата економија, значи она сега е доминантна во финансиските релации со Соединетите американски држави. Нема туку така да она да се откаже од своите бенефиции, од својот капитал што веќе го има стекнато во однос на Соединетите американски држави. Господине градоначалниче, државте говор како да сте секретар на Обединетите нации и мене ми ова ултра интересно. Значи, сега ќе го спојам со една од кандидатите за градоначалник. Морам да ви направам уште една емисија само за оваа тема. Ти благодарам. Но те молам, автобуси, асфалт, канализација, така е. Што им сме. Тоа еве ја набројувам барем дел од она што граѓаните на Скопје. 5 минутки ако можеш само да ми дадеш да го довршам. 15 минути те молам, повели. Ова и се префрламе на инфраструктура и на Да, слободно. Секојдневните проблеми. Клаус Шваб, таткото на големиот ресет, кој не крие, значи во емисија на YouTube има секаде, значи поставена од швајцарски ТВ канал уште 2016 година, не крие дека во вакцините ќе се стават микрочипови за пратење, нели, као наводно за наша добробит, за нашето здравство, да нели они да имаат увид. Стои, не е теорија на заговор, секој од гледачите може да оди да укуца, да впише на Google пребарувачот Клаус Шваб Great Reset и микрочипови, ќе му се појави видеото. Се уште стои. Не може да го тргнат и да го цензурираат затоа што е видео од емисија на државен канал на швајцарска телевизија, што Швајцарија веќе представува некоја величина во западната хемисфера. Big
Back Build Better, агендата на Клаус Шваб и големиот ресет, има таква агенда на политичари која што е поврзана со меѓународни невладени издруженија од типот на Отворено општество на Џорџ Сорос. Значи, тоа е една пирамида на светско ниво. На своите ревери, значи и Клаус Шваб прв го стави на својот ревер беџот со повеќето бои налик на виножитото, кој е символ на Back Better, го стави на своите ревери прв Клаус Шваб, од него го превзема и почна да го носат Меркел, Џо Бајден, значи Бил Гейтс, челникот на Светската здравствена организација, значи сите буквално глобалистички структури на планетарно ниво. Сега видеа спојката како дојдовме до градот Скопје. Едната од кандидатите, тоест кандидатки за градоначалници на градот Скопје, го носи истиот тој беџ на својот ревер со гордост. Кој беџ? Build Back Better. Тој што го носи Клаус Шваб, таткото на големиот ресет, кој што сака да ја бонкротира светската економија, да ја старта од нула, го има Данела Арсовска. Значи си го носи со гордост, изјавува дека работи во Обединените нации со Climate Change Organization и со Светската здравствена организација на ублажување на наводните лоши ефекти врз економијата предизвикани од ковид пандемијата. Значи еве тука спојницата. Ако не влезеш во вториот круг, гласовите ги даваш на Шилегов? Не. Значи имаме два глобалиста, значи Шилегов и Данила, меѓутоа веруваме, Јанко, морам да признам дека ова што ни се сервира као наводен независен кандидат е страшно. Значи буквално екофашист човек, жена, која што одработува агенда, значи ќе донесе економијата првен градот Скопје, претпоставувам, во банкрот. Затоа и Дуи се офарба, се ребрендира во зелено, затоа што сега зеленото е во модан или на планетарно ниво. На сите им изгледа ова се можда малце сулудо и смешно, меѓутоа можда слободно да отворат, значи Google дава многу можности да видат што значи тој символ и што значи незината соработка со сите тие светски глобалистички организации. Значи, на кај се води не само градот Скопје, него и државата Македонија. Во нов фашизам, можам да кажам, пострашен и од фашизмот на Адолф Хитлер од 1941. Тоа беше еден од мотивите ние како суверенисти да му дадеме избор на граѓанинот на Скопје, понатака се надевам дека и ќе прошириме на целата држава, да гласа за својата слобода. Значи, ако Шилегов почнал да ги почитува мерките и заклучувањата на Филипче и на Светската здравствена организација, Данила ќе ги утростручи. Ќе не направат Варшавско гето, ќе ни фалат уште жолти ленти, сите што нема да примиме, и чуму ќе биде муабетот ако ние се направиме од град во концентрационен логор, да збориме за улици, за шахти, за промена на сијалици, за тревници, ако бидеме приморани да седиме дома заклучени. Тоа е исто, Јанко, ко сега, замисли 43-та година, пред логорот Треблинка или Аушвиц, Хитлер да им речел на германците, ја организираме локални избори, една од задачите ви е да го инфраструктурата на Треблинка да ја средите, да им направите на логорашиве во концлогориве, да им биде попријатен престојот. Па why not? Why not? Јас се чувствувам буквално како граѓанин на вториот. Зато и не сакаш да се акцентираш на асфалти, на автобуси, на тоа. Имаме програма и тоа толку обемна, Јанко, и за сите тие
ако има време во емисијата, ќе Зашто ги сакаш кажам. да разговараме? Прво нешто што ќе го направам, значи тоа е битно за гледачите да знаат. Добро, Доколку ме укинуваш изберат, мерките. ги Тоа укинувам знам. мерките ковид веднаш, Тоа го кажавте. така, исто во таа конотација. Значи, деновиве сме сведоци на немилиот настан што се случи со извидничкиот одред, каде што имавме немили сцени, средношколци биле нели под пресија на некои, ајде како да ги речам, педофили, сексуално Овде ништо нема да коментирам, сам ќе така, си дефинираш реченица, повели. сексуално девијантни личности кои што ги буквално ги терали, имаше изјави и сведоштва на родители од дечиња. После тоа се забошоти целата работа. Градот Скопје сакаше да се испере од уделот во тој така наречен проект, каде што буквално на девојчињата мали им се сугерирало да симулираат сексуални акти, да имаат со другарчињата, нели, од спротивниот пол, исто така симулации на сексуален акт, што е за мене напад врз сите здрави сетила на нашите деца кои што се иднината на оваа држава и на оваа општество. Ако ни ги и нив успеат да ни ги отргнат од здрава средина, од здраво воспитување, од традицијата, од семејството, Јанко, не знам кај ќе ни биде крајот. Едно нешто, значи, заедно со ковид мерките, што ќе го укинеме, ќе го укине Советот на град Скопје, кој ќе биде под диригентска палка на Родина Македонија, ќе биде и таквите невладени издруженија буквално да се забрана. Нивната работа да се забрани на територијата на град Скопје, а образованието кое го подготвува Мила Царовска, кој исто е така премногу симптоматично и навредувачко за здравите сетила, родител 1, родител 2, место мајка и татко, значи тука Бог се трга во последен план, значи се што ние како македонци го имаме во традицијата, Мила Царовска го погасува. Веднашка ќе ги забраниме незините реформи во училиштата во градот Скопје. И трета работа, ќе го укинеме задолжителното носење на заштитните маски за дечињата. 7 часа деца на Јанко во училиште. Со една маска буквално си приморани да ја носат на себе цело време, освен штетни последици по нивното здравје, нема никаков бенефит. Може да замислиш ти 6 или 7 часа во денот едно младо дете во развој да си го вдишува назад својот здив, значи бактериите кои ги издишува, кои се налепуваат на таа заштитна маска, повторно да ги вдишува назад, тоа е пострашно од 6 пандемии. Тоа е геноцид врз нашите деца. Тоа мора да се спречи. И ги повикувам, значи сите луѓе малку посериозно да ги сватат овие работи, дека овие работи не се играчка. Буквално сме и по хоризонтална и по вертикала нападнати. Имаш деца? Имам 2 дечиња. Колкави се? Керкичката е 22 години, а синот е 14. Значи добро си запознат што е по средно училиште. Апсолутно. Што се случува и каква е ситуација. Апсолутно, Јанко. А што ќе биде, кажи ми сега, кога ќе залади, сега се со отворени прозорци. Ако ќе залади, прозорците не смеат. Кога ќе нема проток на воздух, нели? Не. Не знам зошто не ме разбираш. Аха. Кога ќе се затворат прозорците во училниците, Значи, у овој момент така, они мораат да имаат настава со отворени прозорци. така, Значи, тоа е за проветрување. Точно. Ама мораат да бидат отворени цело време. Што кој ќе се залади? Па еве, веќе најавуваат од денеска во медиумите дека ќе направат брзи тестови за ковид на дечињата, дека секоја недела ќе ги малтретираат со ковид тестови, а тоа веќе со затворени прозори е веќе крајно симптоматична работа. Затворени? Како што велиш дека... Не. Да. Отворени прозори на ладно. Зашо не ме разбираш? На -5. Ако планираат нашите деца да ги изложуваат на такви услови, тогаш прават двоен геноцид врз нашите деца. Значи, тогаш може комотно да кажеме дека
овие луѓе Владимир, или треба не да се разговараш приздрав со памет, синти, треба да разговараш со синти, затоа што ја разговарам со Така. мојата ќерка е тука за година. Значи, вика, сите деца тоа се прашуваме. Ај сега, вика, уште е топло, па можеме да истрпиме свежина. Што, вика, која ќе залати? Ајде, за недела, 2-3, веќе сега. влегуваме во ладните денови. Значи, единствен избор е овдека што разбирам. Онлайн настава да се врати, така? Најверојатно одат на тоа. Значи, Па буквално, тоа е тоа најдобро решение. за жал е најдобро. Не е добро затоа што децата се одвојуваат, едни од други се оддалечуваат, меѓутоа не заради пандемијата од ковид, туку заради можните вирози кои што можат да настанат и настинки од отворени прозори на 2 степени, на 3 степени, поубаво е тоа дечињата наши да се дома. Од тој аспект. Меѓутоа тоа се небулози кои што со укинување на овие мерки ќе престанат. Значи го даваме веднаш кај решението. Значи кога ќе престанат ковид мерките да важат за сите објекти затворени на територијата на град Скопје, автоматски ќе престанат да важат и за училиштата. Јанко, ова е перверзија. Во ресторани, во кафичи се оди без маски. На стадион се оди без маска. На митинзиве, на големиве партии, деновиве гледаш дека се сите без маски. Зарем тоа не се кластери, потенцијални жаришта на епидемија, на пандемија, така? Само дечињата морат да седат со маска. А тека автобусите? Значи овдека некој сериозно не дрипла во здрав мозок. Сериозно. Значи децата со маска на партиски митинзи без маска, во нивните ресторани без маска. Јас не знам луѓето зошто се уште, Јанко, не реагираат поенергично. Ја разбирам и нивната уплашеност. Имаше обиди, нели, кога веќе мерките беа објавени од Венко Филипче, првиот протест што се направи беше велепен. 20.000 луѓе излегува на улиците во тој протестен марш, во кој што учествував и јас и со логистика и со заедно со мојата партија Родина Македонија сите учествувавме. Дали веруваш, Јанко, дека веднаш после тој масовен протест се мобилизираше комплетно цела структура на сите служби во држава? Значи се импутира внатре не знам луѓе кои што тресеа зелени глупости, збореа за некои QAnon, за дигитални војници. Значи ја злоупотребуваа говорницата. Наместо да се зборува за конкретните проблеми и што треба да се направи, збореа се што само тоа што не треба. Да ги луѓето оттргнат од тие протести. Веднаш после тоа почна хајка на Родина Македонија врз нас. Партиите не смеат да учествуваат во организација на овие протести. Зашто да не учествуваат? Па јас сум граѓанин засегнат од овие мерки исто колку што се и тие. Проблемот им беше друг, Јанко. Проблемот им беше што првите протести од првиот ден, значи од мај 2020, кои што ги направивме пред влада, за кои бевме казнети од владата на Зоран Заев по 2000 евра, сите што учествуваа таму, да, по 2000 евра. Браво, бе, Убаво јунаци. непочастија. Браво, јунаци, секоја ви чест. Сите протести беа во организација или коорганизација на Родина Македонија со други субјекти, и кога дојде ситуацијата нож до коска, излегува 20.000 луѓе, одеднашка на некого почна да му света зашто Родина Македонија учествува во протестите. Почна хајки, се поделија на 6-7 групи. Кажавте, да не се повторуваме, Така? да идеме што друго ви се клучни точки без образложение, ако може да ми наброите клучни точки, затоа што имам за советничката листа да Така ве прашам, а веќе сме 45 минути. Прво и основно, Скопје наличува на урбана џунгла без ред и поредок. Се гради кој кај што стигне. Знаем како се гради. Кој ќе плати, тој гради. Значи, не само што е непланско, ликот на градот е уништен. Туку на места каде што не треба да се гради, како на Водно, како на Сопиште на Сонје од другата страна, на такви високи места од каде што протокот на воздухот треба природно да влегува во градот Скопје и тие PM честици кои што го заведуваат воздухот во Скопје да бидат фактички луфтирани на еден начин, се
спречени да циркулираат низ главниот град. Што е тоа во програмата, како ви е насловено? Веднаш ревизија на целиот детален градски урбанистички план. Добро. Одземање на дозвола на сите, без разлика кој им ги дојде. Ако се види дека има коруптивни елементи, а има премногу коруптивни елементи, тие актери да бидат изведени пред судските органи. Значи, не може да се продолжи со овој хаос, Јанко. Не се запазуваат еколошките услови, заштитата на животната средина. Значи, на квадратен метар бетон треба да имаш 10 квадратни метри зеленило, кој што ќе го избалансира или ќе го амортизира бетон. Можете да го реализирате тоа? Мораме. Не да можеме, него мораме, Јанко. Затоа што ако не се пресече овој чвор, Гордиев чвор, ќе го наречам, нема да знаеме во каков град и во кој град се будиме. Ќе се разбудиш еден ден, пред на терасата ќе видиш пред тебе зграда или облакодер изграден, затоа што не се почитува никаков критериум и правила за градење. Второ. Да, има уште од што сакате да потенцирате, ако сакате сакав да потпрашам за советничката листа. Само дигитална, сакаме да воведеме дигитална општина. Значи проект. Што значи тоа? Целото аплицирање, значи за градење, за маркица, за вадење дозволи, да биде транспарентно и да оди преку онлайн, преку максимална контрола. Не само да имаат увид вработените во општината и тие што аплицираат, туку да биде транспарентно 24/7 за сите граѓани на градот Скопје. А како ќе ви ги доставуваат документите кои ќе им ги бават? Онлайн. Затоа се вика дигитална општина. Нема ништо да се прави на рака. Еве имам затоа што контактите на рака, моите имотни листови и така натаму се испринтени, тие се испечатени, мојата татко ми што оставил оставштината. Како ќе ти ја пратам јас таа тебе дигитално? Ќе самиот град Скопје или општините во градот ќе имаат обврска да ги дигитализираат. И сето тоа да биде... Значи сепак ќе морам да однесам документите да ми ги снимаат? Апсолутно. Нема да мора да ги носи затоа што копии имаш во катастер, ќе се искористи, значи архивата на катастерот за сите граѓани. Главниот ефект... така, значи да, архивата на катастерот ќе биде основата по која Апсолутно. Главниот ефект од дигитализацијата на општините ќе биде спречувањето на корупцијата. Физички контакти. Јас сакам да градам, ти си функционер во општина, ќе ти бутнам пари, ти ќе ми дадеш дозвола да легализирам некоја диво градба што е вон сите стандарди направена. Зошто мислиш дека ако ја пратам, дека после не можам да се најдам со тој инспектор и слушај ти испрати ова? Не одлучува ништо тоа. Туку кој ќе одлучува? Ќе одлучува, значи, независно тело од експерти, значи, во исто време со дигитализација на општината ќе направиме департизација. Значи, ќе работат луѓе од струката. Значи, нема да се прави партиска пирамида, директорот партија на власт, пример, ако Родина Македонија добие мнозинство во градот Скопје, и сега ние да ги запослиме сите од Родина Македонија да бидат во управни одбори, директори на јавни предпријатија, инспектори, комунални... Кажи ми кој е носител на советничката листа и какви луѓе имате таму сега и за крај? Советнички листи имаме во значи Не, за Скопје. За Скопје Томче Ширков. Добро. Кој е Томче Ширков? Томче Ширков е многу познат на нашата јавност по патриотските негови македонистички настапи уште од 2017 година. Беше човекот кој што ја создаде Сончева револуција, каде што се вееа македонските знамења, 16 краки знамења. Беше дел од СУМ, беше од многу проекти. Магистратура има во 2-3 области, а основна занимација и значи образование и професија му е фармакологија. Добро. Томче Ширков е еден од луѓето кои што го носат товарот на партијата Родина Македонија и честно ќе се извршува значи таа роља, улога ако влезе во советот на град Скопје
можам да кажам дека нескромно да звучи, од повеќето кандидатски листи кои што ги гледам деновиве од другите партии, Томче Ширков е две класи над. Колку и да звучи само бендисано и неубаво, меѓутоа подкрепено ми е со факти. Сметате дека ќе влезете во Советот? За тоа ни треба поддршка од народот. Ако народот сака да види нешто ново, некој што ќе го заштити. Јанко, заврши времето на протести. Ништо. Ти излеземо на Заев, на Филипче, 300.000. Он ќе си продолжи со неговите мерки. Така. Јас ги гледам, јас можда ќе звучам сега неубаво за ушите на многу луѓе кои што се против ковид фашистичките мерки, кои што викаат сите се исти, не излагаме на гласање. Па како бре да не излезете на гласање? Па зар ќе им ги оставите институциите токму на тие кои што сакаат да ве сегрегираат и затвараат? Зошто да не влезат луѓе во тие институции внатре и да ги превеземе? Како у филмот Матрикс, ќе го давам пример. Нео кога ја испи црвената пилула, кога се разбуди од Матриксот, он можеше да не се враќа назад во Матриксот. Меѓутоа, за да им помогне на другите кои што се уште се во Матрицата, од кога го истренира Морфеус, се врати назад и така го победи целиот систем. Аналогија на Матрицата од филмот Матрикс кај нас е значи системот. Ако не влезеш натре во системот, не можеш да го победиш. Не можеш да го превезеш. Алтернатива, види, не треба и Матрикс многу да се филозофира за ова, иако се слагам. Секој систем е отпорен од надвор, но ниеден не е отпорен на делување однатре. И тука се стои. Токму тоа. Знаеш од кога датира оваа теза и идеологија? Од времето на хипиците. Така. Хипиците не останаа на улица. Не. Они влегоа во институциите, не ги сменија далеко, али ќе беше многу полошо денеска ако останеа надвор и вика make love, peace и така Значи натаму. ќе бидам вулгарен, можеби сватен вулгарно од многу антиваксерски групи, антиковид групи кои што повикуваат бойкотирање, не треба протести, освен што на своите Facebook профили, во своите групи постираат видеа како се протестирало во Франција, во Австралија и не знам во кој други, не прават ништо конструктивно. Па нема ни у Франција ништо не се Апсолутно. случува после протестите. Така е. Тоа е убаво, храбро, но треба да имаш некој свој во тој совет каде што ќе рече јас сум против. Што ќе Така е, влезе така во се Париската согласувам. комуна, во градот Париз и кој ќе ги смени или во собранието на Франција и да ги смени законите. Ние имаме, значи, нешто повеќе од другите европски држави. Значи имаме партија која и шанса која што ако ја изгласат тие луѓе кои што се со нашата идеологија, ако не изгласат, значи имаат надеж дека ние од внатре ќе ги исправиме работите кои што не се исправаат. Владимир Трајковски, кандидат на Родина за градоначалник на Скопје, ви благодарам за гостувањето. Ако се најде уште некоја луфта, имаме да довршиме уште некои разговори со вас и од Родина. Ова се интересни работи. Само да ги поздравам гледачите. Ја ви благодарам и благодарим на тебе, поздравите. Јанко, да ги поздравам гледачите и да им кажам на 17 октомври да заокружат број 17. Почитувани гледачи, ќе направиме кратка пауза, веднаш потоа ќе продолжиме со следниот гостин.